Со овој колективен договор, освен што се дорегулираат правата во делот на прековремени сати, правата во делот на јубилејна награда, бонус плата и годишни одмори. Воедно, независниот синдикат и понатаму ќе помага на членовите на независен синдикат Паркинг Тетово во делот на доуредување и на под, да речам, статутарни правилници со цел подобрување на состојбата, не само на институцијата Паркинг Тетово, туку и на вработените. Ние, како репрезентативен синдикат во рамките на Паркинг Тетово, имаме речиси 10 месеци преговори, интензивни преговори со јавното претпријатие и на крај седнавме и се договориме. Ние, како грански независен синдикат на државна администрација, и понатаму сме спремни со секоја институција да преговараме со цел подобрување на правата на вработените. Изминатиот период имаме интензивни преговори со Општина Тетово, каде што вработените, колеги, пожарникари, спасители во ТПП Тетово добија доста бенефити, кои што не само што ги имаат согласно Закон за работни односи и Закон за пожарникарство, туку тие не се почитуваа. Сега, со новиот буџет на Општина Тетово, сѐ е тоа видоизменето, зголемени се процентите во делот на исклучителна компонента и тука и додатокот на плата за прековремена работа. Имено сега имаат, со овој колективен договор имаат повеќе денови за годишен одмор, дефинирана е јубилејната награда и во делот на прековремена работа. Досега дел не се исплаќаше, нешто се исплаќаше, нешто не се исплаќаше. Работа ноќе немаат, интензивните преговори траја 10 месеци, согласно пандемијата што владее сѐ уште, ние имаме постојани, имаме почести, да речам, месечни разговори, формирано е координативно тело, кое што преговараше со директорот, односно и со управниот одбор при јавното претпријатие Паркинг Тетово.